Хуманитарна помош од Саудиска Арабија денеска пристигна во Пехчево. Пакети со храна и кебиња беа доделени на 110 социјалци од Пехчево и Пехчевско Црник. Зафатам од Берово до Делчево, тие, овој регион. Во нив се состои ќебиња и прехрамбени продукти за јадење. Општина Пехчево преку Туркбајр од село Црник ќе додели 50 пакети помош на социјално ранливи категории на наши сограѓани. За социјално загрозените оваа помош е добре дојдена. Помошта на нас сиромасите ни многу значи за да ја добиеме. Оти јас сам мајка на три деца, со болен сопруг, три ученика, со 8100 денара постојанна парична помош земам. И това ни многу на нас значи. Помоштата е добро за, мисла, за сиромасите, за сиромасите, што не са ни еден вработен. Сепак, овие лица бараат трајно решавање на проблемот и вработување. Таа помош е еднократна, таа помош е ништо, ни за преземјување, ништо не е. На мен ми пари требат. Струја да плата, вода да плата, лекове да плата, а јас немам од никаде примање. Е, па те, дојдахме брашно да дават, колку за две-три недели да прекараме со тоа брашно. А натаму со што ќе живееме, нема ни маро, ни јадење нема. Ни социјално па дават, ни па работа нема. Види, колкави големи мажи, млади, без работа. Не дава социјално, нека дава на децата работа, се са млади, три деца имам без работа. Да не чекаме социјална и пакетчиња. Инаку вакви пакети со храна ќе добијат и 155 социјално загрозени од Берово и Делчево.